Штип има одлични резултати во ажурирање на податоците, велат резултатите од проектот УСАИД, Партнерство за поефикасна општина, кои беа презентирани денес. Добро, денес општина Штип доби признание од страна на УСАИД за добро реализиран проект. Во изминатата година работевме на реализација на овој проект, се со цел да бидат опфатени сите овие легализирани објекти, објекти кои што не биле опфатени претходно, и на тој начин успеавме да го подобриме потенцијалот на општината. Добро реализираната прва фаза од овој проект на Штип му донесе подобра наплата на данок и повеќе приходи. Евидентно е дека е зголемена наплатата на данок на имот, затоа што воведовме достава на решенијата преку пошта, се со цел да имаме уредна достава, за да можеме да направиме присилна наплата. Данокот мора да се плати, тоа е основна обврска која што ја имаме како граѓани и апелирам кон граѓаните да, доколку сакаме заеднички да ја развиваме општината, заеднички имаме обврска. Според Ристо Пенов, министер за локална самоуправа, општините вклучени во овој проект имаат зголемена наплата на данок на имот за просечни 34,5%, а стапката на наплата на сопствени приходи за 25%. Тоа се пари од граѓаните и за граѓаните, и за да има повеќе инвестиции на локално ниво, даноците ажурно треба да си ги платат сите граѓани. Изјави Пенов. Освен Штип, добри резултати во овој проект имаат и Свети Николе, Кавадарци, Кратово, Гевгелија и други општини.